Добро утро. Кай тръгнахте вие, Миро? Кай тръгнахте, викам? Тръгнати сме за Мавро, за Бистра, по бачилата. А, за Уго, нека е, за Арно Зубо. За Арно Зубо. Па мислиме дека ќе се вратиме со нешто ново. Амин Боже. Амин, амин. Ти остани, гледај ги кучињата, рани ги. Ние утре ќе се вратиме. Секако, секако. Со Господ напред. Ајде, за Уго, нека е. Да прошарам и така. Ајде, за Уго, нека е. Ајде, ајде, Господ, ајде. На помош. Што ми е криво за Караманчевна, деки каква караманка беше, леле една широко грбот, едно главче, многу баба караманка. Претак му викам на деки, леле, шо вика, се и да остане живо, нема мерак, изгубив мерак. И да остане живо. Ајде, ме разбира? Расата караман ја чува власите. Стара влашка раса, караманот, а и турците у времето у селото Кожаджик. Кожаджик, Дебарско. Има остатци некои од караманите у Кожаджик, меѓутоа многу редко. А порано власите што ги чувале караманите биле по 80 кусур сантим големи, и тежеле по 90 кило. Кажуваат старите власи, еден караман чувал 100 овци и не можел вук да му земе на караманот ниету едно овце у 100 овци. Најсигурни кучиња, власите викале, биле караманите. Премногу силни кучиња, кучиња кои што цели стада држеле тоа време. После известно време, почнуваат да се истребува расата, да ја снемува од караманите, се уште има некаде остатоци од караманите и среќа што, ете, пријатели мој, отворија одгајувачница на карамани и се потрудија да вратат, полека-полека да вратат расата на карамани. Иначе караманот е македонски овчарски пес, кој што на времето стара раса ги чувале у Македонија. Сите тие карамани сега може да се најдат по планини како ретки примероци. И таму каде што имаат карамани, тешко некој да ти даде. Е, сега едино да дојдеш до караман е преку одгледувачниците, преку одгледувачите на карамани. Еден реков од тие одгледувачи на карамани са моите пријатели, уметници Владко и брат му, Маријан, кои што ја чуваат расата и ја негуваат. Имаат проширено таа раса, дадено по пријатели, повеќе поклон само расата да се врати на караманите. Таму ке ште мандрата на Гривина и тука имаше кучиња, тука имаше овци. Знаеш кај е мандрата? Према Галичник, кога се спушташ надоле, од лева страна на првиот забиот тук, мандрата. Сирени не правеа, кашкавали правеа. Ама сега со трактор го носат лекото. Не, не, тука уште стои таа мандрата. Уште стои мандрата. Тука има овој овци тука. Понадени кучиња, не е вака по тоа, долу по ливадите. Каде? Лево, там. Смрека? А, во Смрека. Има? Е, таму има старни кутија. Да. Не. Ајде, карама.
кои карамани ги има тука. Не ги. Зато. Ја го гледам од тука, да не го леш. Ги немаш видео не изгледа вие, овие нови некои се, а? Не знам, сега ќе видиме што има. Ама е него се царне нешто, нека. Ама, ти не ги знаеш некој од овие, така? Па, 2-3 години, не сум бил овој терен. Млади кутраци донесени се, а се по 2-3 години. Гледај го, мечка. Не го што лежи. Сарија, гледај го. Ај ќе го поведеш на овој Сарија, човече. Разбира? Вози право пред кај шо лежат. Еле, прозор да ги сними. Да, да. Е, Сарија, ова што е. Оди подесна палета, ова, избегнија. Е, Сарија, ова, гледај што е. Ти ги сликаме, нара. Само црнија да го фатија. Еми горе црно кутре, не. Ќе биде бинго изле. Иди понапред, иди. Ај, е не обав харал, рупичка. Па за тој ти... Не, Шарков си ви, лей. Иди понапред, ке шо беше ова да го сними. Ај, шо е Шарков, гледај Шарков. Гледај што е харал. Власно. Караван. Мари куче. No. Не и ќе да се слика Караманов. Ама добро. Ќе го имаме на снимка барем. А и кутриња од него. Е, на нашата експедиција во потрага по Карамани имавме среќа да најдеме две караманчиња и благодарејќи на дрежливоста на газдите и ќе донираат една женка понатаму приплодот да ведеме црни карамани. Оние кои во старите македонски народни песни во Македонија сите ги чувале, власите, албанците, македонците. Ретки се караманите, ама е, имавме среќа да најдеме две убави караманчиња
И се надевам дека оваа експедиција не е успешна. Тука и би завршила, беше план да се прошете и Суополе, и Соломуница, и Чавкар, и Плоча. Но ја мислам дека успешна мисија тука треба да заврши. И благодарам за поклонето до кутре. Ништо не е. Машала. Миро. От Султаница иде пешки 2 месеца е караманчо. Машала. Машала. Така да фати место во челник Пео во следващницата. Машала. Машала. Машала, машала. 5 километри иде на жешка. Браво, машала. Машала. Сега ќе видиме, ќе проценим Мацко. Машала. Машала. Како е планот? Машала, убав. Или не останува? Машала, убав. У наши раци. Убав, убав, убав. Женкица, машала. Машала, убав. Машка, убава крупна. Задавање. Убава крупна. Крупна убава. За 2 месеца мислам дека е добро. Не добро, него супер добро. Одлично. Браво, браво. Ту. Машала. Идеме. Ајде. Мисија завршена. Ајде.